Фолклорниот ансамбал, оркестарот и солистите на народната музика, членови на Здружението на пензионери од Кочани, од 10 до 12 јуни престојуваа во посета на збратимениот град со Кочани, Крижевци во Република Хрватска, на традиционалната прослава на градот, здружување на Горно и Долно Крижевци во една општина. Кочанските фолклористи, пензионери во овој збратимен град престојуваа на покана на општината и како единствени претставници од општина Кочани достојно го презентираа македонскиот и фолклорот од Осаговијата. Во Крижевци бевме одлично пречекани, гостопримливоста на домаќините не следеше на секој чекор. Уште на самото отварање на фестивалот, облечени во народна носија, бевме дел од учесниците на прославата. За нас од особено значење е настапот на втората вечер, кога имавме целовечерен концерт од македонски народни песни, ора и музика. Настапија фолклорниот ансамбл со шест плета на ора, оркестарот од народните инструменти, како и солистите Тодор Стојанов, Тасе Георгиев и Цанко Минов, кои ја исполнија песната „Зајди, зајди, јасно сонце“ и оставија силен впечаток кај публиката, ни изјави Ѓорги Серафимов, претседател на Здружението на пензионери од Кочани. Кочанските фолклористи и делегацијата од општина Кочани имаа средба и со заменик градоначалникот на општина Крижевци, Иван Вук, како и со претседателката на Здружението на пензионери од Крижевци, Нада Стручич. А домаќинот на Кочанчани, кој беше задолжен за престојот во Крижевци, Младен Тенуди, направи престојот во Крижевци да биде незаборавен. Гостите од Кочани го посетија Стариот град, повеќе знаменитости и свети места во Крижевци. Ова беше уште едно незаборавно патување на кочанските пензионери фолклористи и можност за презентација на македонскиот и осоговскиот фолклор и песна во Република Хрватска.